Кажете ми во село како се живее, еве, на маргините на изборите, изборите ќе си поминат, што очекувате, еве, кои се најголемите проблеми на селото, меѓутоа да не спомнуваме кандидати, партии, Не споруваме кандидати, ништо, него селото е малку запоставено. Ние како градска приградска населба, самите гледате како е. Ни улица убаво, ни патот ни е добар, доле на канализацијата, Вардар ни затворија, ќе ни тептиса назад, нема кој да одговара и кој да го направи. Ете, тоа е. Кои се најголемите приоритети според вас за Башино Село? Тоа е село кое се наоѓа на само 2-3 километри од Велес. Толку е, ја го знам, ја не сум од вчера, јас сум 75 години, не сум од вчера роден. Сите убави работи треба да идат како треба у град да живеат, треба и тука младите да не се иселуваат, да не биде, се да биде наубаво. Еве сега се се намалува, едино што работат у фирмите, прифатно некој државно, ретко што се, и тоа е. Една ваша порака до идните градски власти. Па малку да се заангажирате за средната класа. Иначе имаме еве и деца на факултети, сега без пари, без работа, тешко е. Мора сами да се бориме.